Шумската полиција во Радовиш и Радовишката подружница на Македонски шуми да ги засилат контролите на теренот и за време на полициски час, значително е зголемена бесправната сеќа и појавата на дравократство. Вака апелираше градоначалникот Нова Обштина Герасим Конзулов откако викендов непознати сторители извршиле масакар на дрвијата околу бонарите за водоводот на Радовиш на планината Плачковица. Точно таму се сече шумата каде имаме најдобро водоснабдување и доколку се продолжи понатаму, Обштина Радовиш ќе остане без вода за пиење од планинскиот дел на Плачковица. Дека во Радовиш не функционира шумската полиција, иако имам целосна подршка од полицијата, доколку отидат на само еден излез, постои тој излез масовно, преко тој излез масовно се носат дрва од страна дрвократците. Наши екипи, согласно ресурсите и капацитетите што ги имаме постојано се на терен, велат од Радовишката шумско-полициска станица, кои во март имаат поднесено 3 прекршочни пријави. И од Радовишката подружница на Македонски шуми информира дека се вршат контроли на терен, но заради немање сметки, дравократците тешко одат на санкционирање. Тие месечно поднесуваат и по 20 пријави до судот. Реагират дека има нон-стоп, а поготово за политичкиот чат најмногу. Најмногу повици и јас како градоначалник не знам како може освен да апелирам до надлежните кои се задолжени за таа работа. Радовиш се соочен со масовно дрвократство и не знам кај крај ќе не биде доколку и понатаму остане ваква статус во ситуација. Сите да крадат дрва, само пусти они кои имаат своји шуми не можат да се ги донесат. Надлежните апелираат до граѓаните, доколку забележат нелегална сеќа или пак дравократство, веднаш да пријават во неблиската полициска станица или до шумските стопанства, бидејќи дел од граѓаните го злоупотребуваат полицискиот час и најчесто со запрежни коли вршат сеќа и транспорт на огревно дрво.